Денешната посета, нејзината екселенција, амбасадорот во Република Северна Македонија на Украина, заменик градоначалникот на Буча, наши официјални гости, со потпишување на договор за меѓусебна соработка на општина Кавадарци и Буча. Овој договор ќе значи сегашна и идна соработка меѓу Буча и Кавадарци, нашиот заеднички развој од делот на нашата традиција, на нашата култура, на нашето заедничко градење и економско, меѓутоа да можеме и да во нашите понатамошни цели помогнеме во сегашната тешка ситуација на Буча и на Украина. Средбата ја оценувам како доста продуктивна и позитивна. Ние како општина, како жители на општина Кавадарци и јас како градоначалник, на некој начин се соживуваме со нивните моменти кои што се наоѓаат со моменти на доста изгубени животи, луѓе кои што се засегнати и луѓе кои што му е нарушен нормалниот живот на функционирање, нормалниот живот на децата во делот на образованието, на инфраструктурата. Многу животи изгубени, поготово во Буча, која што беше меѓу првите окупирани територии на самиот почеток. Ви чини дека помогнавте во Како општина и како Кавадарци помогнавме со финансиски средства заедно со Советот во делот на донирањето на Украина и како компанија од општина Кавадарци помогнавме со донирање на вода преку украинските здруженија, но тука нема да застанеме и ќе во нашите можности и рамки помагаме како братски народ, народ кој што ни значи и тешки се овие моменти да си дел од нив и да ги сослушаш токму оние првите кои што доаѓаат токму од тоа воено жариште да ти ги пренесат импресиите, за жал негативни и лоши од една војна. Се надевам на брзо разрешение и на понатамошна нормализирање на цела ситуација, за да можеме да нормално функционираме и живееме во овој 21. век, како што живееме во Кавадарци, така да продолжат да живеат и во Буча и во цела Украина, и да нашите идни генерации се дружат, творат заедно, градат заедно и нормално имаат соживот во делот на економијата, општеството. А Бучанська міська рада, я особисто. Градскиот совет на Буча и јас лично ви ги предаваме поздравите на градоначалникот од Буча. Ние сме ви искрено благодарни за иницијативата што ја презедовте за воспоставување на партнерски односи со градот Буча, нели, меѓу градот Буча и градот Кавадарци. Сметам дека ова ќе биде еден договор кој што во иднина ќе има, нели, перспективи за развој, како на културно поле, на образовно поле, така и на поле на другиот развој, нели, на двата града. Во овој момент обновена е одреден дел од инфраструктурата, односно снабдувањето со вода, со струја, со гас, односно тие што се основни работи се обновени. Во тек е обновувањето на приватните домови и зградите во кои што живеат, нели, жителите, меѓутоа, за жал, секојдневно нашите жители, како возрасните, така и децата, се будат и заспиваат под звукот на сирените за опасност, за противвоздушни напади, за ракетни напади, меѓу другото, во последно време, нели, почна да се користат ирански дронови, кои што, за жал, се уште поголема опасност за нашите жители. Ситуацијата може да се смени, мислам, се менува секојдневно и може да се смени многу брзо. Јас сум многу благодарен на жителите како на Северна Македонија, така и на Кавадарци, и секако на градоначалникот за Кавадарци за помошта која што секојдневно пристига во нашата држава. Жителите на Украина ја чувствуваат таа поддршка која што и таа помош која што доаѓа од вашите жители, како за време на војната, така и веќе понатаму. Овој договор ќе значи развивање на соработката во различни области на нашите животи и некоја перспектива на подобра иднина.